Екипата на гимназијата Кочо Рацин е најдобра во младинска конкуренција, а од основните училишта првото место им припадна на учениците од Васил Главинов. Ова се резултатите од денешниот надпревар за прва помош што традиционално го организира Општинската организација на Црвениот крст. Најдобрата екипа од средните училишта ќе го представува градот на државниот надпревар по прва помош. Надпреварот е со цел што више да ги обучиме луѓето за пружење на прва помош, да се едуцираат и обучат. Надпреварот трае во зависност од колку екипи имаме. Има по тројца членови во комисијата кои ги гледаат сите надпреварури како да пружаат првата помош. Инаку цел е да што више луѓето ги усовршиме во пружењето на прва помош. Повреди од полесни до животно загрозувачки, истите да се препознаат и соодветно да се санираат. Ова беа задачите на учениците кои беа дел од општинскиот надпревар за прва помош. Самите ученици велат дека способноста да се знае начинот за пружање прва помош е од огромна важност во секојдневното живење. Според организаторот, интересот за учество кај учениците е се поголем. Учениците се заинтересирани во интересна област, точно пружење на прва помош, дури некој одма ќе ти изјави желба дека ете сакам да одам на медицинска грана поради оваа. Инаку желбата е голема на луѓето, а изборот се прави во самото училиште, го прави наставникот по основниот предмет, он одредува која екипа ќе се надпреварува. Екипата е составена од 6 члена плюс некој кандидат кој може да се уфати отпосле. Велешките екипи велат од Општинската организација на Црвениот крст во изминатите години покажале исклучително добри резултати на државните надпревари. Гимназијата ќе настапи на државниот надпревар, што во септември ќе се одржи во Скопската општина Газибаба, додека основците на општинско ниво го завршуваат надпреварувањето.